Здраво. Ајде, објаснете што се После 7 сата возење. Не се 7, бе, коњ. Колку? Добра. Колку се? После милион години возење? 5, бе, до Белград. Колку? Ама не, ама од колку? 4, сега е 9 и пол, толку, 5 и пол. Не, 9 и пол, 10. Ама со паузи, со све. Поише измори она. Ама 9 и пол стигнавме у Белград, после баравме 6 години. Објасни им, дур да свртиш ваму таму и кога возиш на Водно вака. Кој е Водно, по планини да возиш? По планини, да. Абе, нашиве го знаат. Све огорници. Абе, оноа ко Дизни изгледа, оно. Не, брат, Џими се, дај каков... Види го, ко Дизни изгледа. Абе, Васил, каков црн апартман, бра, ја тука ќе спијам. Виж, ти кажам право, брат, да бев со аудито, ја... Кај спиевте, на паркинг? Па што бе, брат, чим е бесплатно, така? Па, брат, не гледам зоната. Шо марка она, види шо марка. Чим не гледам зона, бесплатно. Си влагаш, имаш еден човек. Ти си смарт. Ама не си факт. Гледаме ли Ѕвезда Барса? Па, брат, ако види тоа BMW-то, како се залепи онаму. Имаше едно преска таму надвор стајл еден такви конуси. И само доаѓа еден вака со Мерцедес или со шо беше, ву, вака рикверс иде и ги бута тие сите. Му вика, е, е, ало, вика, ало. Вика, немој ти на мене, ало, вика, тука си плаќам, вика, и му го опцу, вика, бега таму. Дека на кола ќе бидат добре дојдени овие два дена одмор. О, да, дефинитивно. Ги заслужи. Колку се измочи по ова угорници. Не, за враќање полесно ќе биде, ама за... Дејте наму да видиме. Брат, за враќање само искачаш. Искачаш и крај. Добро, да видиш како се лепат. Не бе, Дизнито. Си го зема местото таму. Иначе тука тоа беше залепено ко паште. Не бе ти на мене, ало, ја ту плачам да паркирам. Не бе, брат, до кај е овој, брат, тај? Е, јеби га, брат, кој знае кога ќе дојме. Абе, ако пцуеш, сега Кико, брат, не, бе, дај за секој пцовка 10 евра повеќе ќе бара. Енергетски пијалок, газиран. Добро. Е, пастеризиран. Добро, Климе. Пастеризиран, абе, ако со паста е правен. Колку треба ти е досадно за да земеш да читаш, брат, состојки од Red Bull? Висока содржина на кофеин. Не се препорача за деца, бремени жени и жени дојлки. Кофеин 32 мега или мили. Не, состојки вода, сахароза, глукоза, киселина, лимонска киселина, во заграда тоа. Јаглерод диоксид, и таурин, и што збориш, регулатори на киселост. А, бе, киселост. Натриум карбонати, магнезиум карбонати. Еј, кофеин 0.03%. Ама пишува висока содржина. Абе, види, не е само на македонски. Ајде да се напиеме да видиме што е ова. Ај, почни на англиски. Не дека прв пат ќе пијам Red Bull, ама ајде да се ова нешто спонзор, па кажи спонзор дека е. Не е спонзор. Ајде, днешното видео спонзорирано од никој, од каков муабет? Спонзорирано од моите пари, брат. Спонзорирано од, не, спонзорирано од TikTok и од Instagram. Уствари, знаеш што? Спонзорирано од McDonald's плата пошто пушта. Добро. Бат, плата ти е за трудот, не за спонзорот. Ајде да видиме дали е доволно газирано и доволно ладно, пошто е од Куманово, брат, до Белград, е. Кај се фрла? Ај тука ќе го оставам. Кај се фрла? Па кај сакаш, брат, у Балкан си. Ајде. Добро, не. Не. Траше.